Je cini të si zbinon dhe ka me të majnë të në Bugari të vonashët ustav dhe ka ne e dobro reshenje? Nisë më shto ne e reshenje, tuk e otvaranje në problem. Biriki, to moram da go objasnam, që provam plastično, biriki vi jeste multietnička, tako da rečem, televizija. Koga zbruvame za politički ili, kako da narečem, građanski makedonec, to sme site na masava makedonci. Меѓутоа, кога зборуваме помеѓу разликата помеѓу, да речеме, македонски србин и македонски бугарин, или македонски албанец и македонски бугарин, разликата е суштествена. Зошто? Бидејќи македонскиот албанец по етничка идентитет и етничка, етничко наследство и како да кажам, потекло, не е исто што сум, да речем, јас како етнички македонец. Меѓутоа, македонските бугари се исто што сум јас, како македонец. Станува збор за македонци кои во историските процеси го прифатиле, ја прифатиле културата на бугаризмот за своја и дел од нив во текот на тие виори низ балканските и светските војни заминале во Бугарија и денес се граѓани на Бугарија кои се чувствуваат како етнички бугари.